Драги лото пријатели, добра ви вечер и добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Ново саботно коло кое што се надеваме дека ќе донесе доволно среќа, некој од вас да стане нов лото милионер. Нашата седумка во овој период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија, па се надевам дека можеме да започнеме откако ќе го добиеме зеленото светло од нашите три прекрасни дами, членови на комисијата. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Господја Елена Стојмановска-Туртевска е вечерва претседател. Дали можеме да започнеме, Елена? Така, добро вечер, Маријана. Сепак во улога на претседател, должна сум да ве известам, драги наши почитувани лото и џокер играчи, дека се исполнети условите и може да го започнеме и ова наше излекување. Да се надеваме на седумка, вредна 10 милиони денари, да се надеваме на добитник на Џокер премијата, која што и вечерва изнесува навистина одлична сума. Ете, подоцна, ајде да не ви откриваме се, ќе видите за колкава сума станува збор. Како и да е, одиме со краток џингл, а веднаш потоа започнуваме со извлекувањето на седумте среќни броеви. Останете со нас. Така, се е подготвено. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 2 702 070 денари. Има одиграно 90 069 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 351 035 денари и фондот за седумка во овој период 10 милиони денари. Сума гарантирана од Државна лотарија. Топчињата може да паднат во секој миг, лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, извлекувањето може да започне. Првиот извлечен број за вечерашното коло е бројот 19. Заокружете го бројот 19. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 21. Заокружете го бројот 21. 19 и 21. Тоа се извлечените лото броеви. На ред е третиот број. Па во продолжение запишете го бројот 12. Третиот лото број е бројот 12. Потсетувам уште еднаш, нашата премија во овој период изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. На ред е четвртиот број. Запишете го бројот 11. Го извлековме бројот 11. Имаме добивки со четири погодоци над 80 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале дупли суми на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. На ред е следниот број, па запишете го бројот 30 и да видиме каква промена ќе направи овој извлечен број во однос на добивките. Како што можете да видите, две петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Следниот извлечен број е бројот 32. Заокружете го бројот 32. Овој број ни донесе многу добивки со пет погодоци и над 660 четворки. Шестка сѐ уште нема, што значи ја пропуштаме можноста за седумка, но играме за добивка со шест погодоци. Последниот извлечен број за вечерва е бројот 6 и со овој број го завршуваме вечерашното лото извлекување. А овој број ни донесе една шестка, вредна над 269.000 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци, исто така имаме доста добивки и многу добивки со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 19, 21, 12, 11, 30, 32 и бројот 6. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 11, 12, 19, 21, 30 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај, иако додека траеше извлекувањето, видовте дека вечерва не славиме за седумка, но славиме за една шестка, вредна 269.141 денар. Со пет погодоци имаме 103 добивки со вредност од 1742 денари и со четири погодоци имаме 1513 добивки со вредност од 300 денари. И во следното коло знаете дека играте за седумка вредна 10 милиони денари. Сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шестка, многу петки, многу четворки. На оние кои што не се најдоа на среќната добитничка лото листа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што со игра со среќата никогаш не се знае, нели, потребно е да бидете секоја среда и сабота заедно со играта Лото 7, но и со играта Џокер, се разбира, доколку сакате да станете потенцијален добитник на нашата седумка, како и на нашата Џокер премија, која што се зголемува од коло во коло. Е, сега, пред да продолжиме со нашата игра Џокер, сакам само да ве потсетам на megawin.mk. Не заборавајте дека токму со megawin.mk среќата е сѐ што е важно. Знаеме дека ги сакате големите шанси за добивка, затоа не губете време. Уште сега пробајте ја вашата среќа, играјте за најголемиот Juicy Cash Jackpot, кој што изнесува над 4 300 000 денари, а од секунда во секунда се зголемува оваа сума, затоа веднаш кликнете на megawin.mk, регистрирајте се, влезете во светот на онлайн игрите на среќа и станете добитник токму на овој џекпот. Не заборавајте да се вклучите во Инстант лотаријата заедно со нашите инстанти. Ќе ве потсетам на добивките кои што можете да ги освоите токму од Инстант лозовите на Државна лотарија. Знаете дека со Инстант лозот Доме сладок дома можете да си освоите стан во Скопје. Со Инстант лозот Фрути можете да станете добитник на 400.000 денари. Инстант лозот Дијамант ви дава шанса да освоите 300.000 денари. 1 милион денари може да освоите со Остров на скриеното богатство и со Инстант лозот Макси Златна рипка, а со Инстант лозот Урбан стил можете да станете добитник на електричен мотор. И секако ќе ве потсетам на Инстант лозот Мега милионер, кој што ви дава шанса да си освоите 10 милиони денари. Секако знаете дека 10 милиони денари може да освоите и со играта на среќа Лото 7, затоа уплатете ги своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Верувајте во среќата, дајте и шанса на среќата, бидете постојано во игра, затоа што не се знае, нели, кога ќе биде вашиот среќен ден. Треба да се игра постојано. Секако, не заборавајте дека од 8 септември започнува втората сезона на емисијата Седмо небо на Државна лотарија, шоу која што можете да го следите секоја недела од 21 часот, нормално на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. А доколку сте наши верни играчи, сигурно знаете дека од оваа втора сезона ќе воведеме една новост, станува збор за еден мини квиз кој што ќе се реализира токму во рамки на оваа наша емисија Седмо небо. Ете така, тоа се новостите. А ако сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, тогаш бидете внимателни, затоа што веднаш после краткиот џингл започнува и извлекувањето на среќните Џокер броеви. Сѐ е подготвено за Џокерот, но пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 68-мо коло е 463.050 денари. Фондот на добивки е 231.525 денари, а премијата вечерва изнесува над 4 270 000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Ајде, извлекувањето може да започне. Ги извлекуваме извлековме сите шест броеви одеднаш, па вие за почеток запишете го бројот 4. Вториот број на џокерот е бројот 5. Третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 7. Петиот број е бројот 5. И последниот број е бројот 8. 457 758. 457 758. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај од ова наше второ дополнително извлекување. А извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 10.205 денари. Со три погодоци имаме 18 добивки со вредност од 1701 денар. Со два погодока имаме 286 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 2615 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 4 300 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка. На останатите ќе им посакам, се разбира, повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Се гледаме идниот пат. До видување, Македонија.